Здраво, дечки и девојки, јас сум Кика, а ова е новата епизода на Shortcut. Ева зашто ќе зборуваме денеска. Слушниме, иницијатива за подкрепување на свеста кај младите за проблемите и приоритетите на локално ниво. Автомобилите се едни од најголемите загадувачи, што треба да преземаме за надминување на овој проблем. Во Скопје се одржа младинскиот самит за климатски промени. Младите ги искажаа своите ставови. Бидете тука, почнуваме веднаш. Колку се младите запознаени со своето право на глас? Колку се вклучени во процесот на избор на кандидат и исполнување на барањата на едно општество? Дали заинтересираноста на младите е намалена и дали се слуша нивниот глас? Иницијативата Слушниме на Фондацијата за демократија Вестминстер заедно со своите партнери се обидува да даде одговор на овие прашања. Истражувањата велат дека иако младите гласаат на избори, 53% редовно, а уште 26% понекогаш, сепак интересот и информираноста за политичките настани и случувања е видно мала. Со оваа кампања од Вестминстер сакаат да ги приближат информациите за политиката до младите на начин кој е поинаков и може да им го разбуди интересот за политичките случувања. Кампањата ги информира младите за изборите преку социјалните мрежи, а исто така младите можат на сајтот www.slushni.me да гласаат за најважните идеи за решавање на проблемите на дел од општините. А еден од главните проблеми е грижата за животната средина и климатските промени, како најголема закана за човештвото во моментов. Токму на оваа тема, кон крајот на месецот во Глазгов, Шкотска, ќе се одржи конференцијата за климатските промени. Лидерите од целиот свет ќе разговараат за тоа на кои начини може да се забави глобалното затоплување и да се намали влијанието од климатските промени. Но, што можеме ние лично да направиме за да учествуваме во оваа климатска акција? Во следниот прилог зборуваме за тоа колкаво негативно влијание врз животната средина имаат автомобилите. Удобството да се патува со собствен автомобил е секојдневие за голем дел од македонските граѓани. Бројот на регистрирани возила во земјава достигна половина милион, односно речиси секој трет жител поседува собствено возило. Сепак, секојдневното патување со собствено возило носи огромни проблеми за животната средина. Транспортот во земјава е вториот најголем причинител на емисии на стакленички гасови, веднаш по секторот енергетика. Возењето коли по градовите, авиосообраќајот и другите видови превоз во земјава произведуваат над 28% од вкупните емисии на стакленички гасови во атмосферата. Просечната старост на возилата во нашата држава е околу 18 години, наспроти 7,4, односно околу 7 години во ЕУ. Јаглерод диоксидот што го испуштаат возилата се клучниот причинител за емисиите на стакленички гасови од транспортот. Во периодот од 2009 до 2020 година, само за споредба, се увезле 6 пати повеќе стари автомобили, односно автомобили со категорија Евро 1 и Евро 2, наспроти нови автомобили. Еден човек што вози джип со Евро 3 дизел мотор, кој ќе сврти 12 км во денот, со овој чин ќе испушти дури 2,61 кг јаглерод диоксид. Наспроти тоа, пешаците, велосипедистите и граѓаните кои користат електрични тротинети не се извор на стакленички гасови. Токму поради ова, во земјите од Европската унија е воведен принципот загадувачот плаќа. Ова значи дека возилата кои најмногу загадуваат треба да платат и соодветна такса за нивното загадување. Во многу земји, дизел возилата целосно се исфрлаат од сообраќај. Македонија треба допрва да го забрани увозот на возила кои не ги задоволуваат Евро 5 стандардите за емисии на штетни гасови. Во светот веќе се практикуваат вакви emission free зони, односно зони кои што се наоѓаат особено во централните градски подрачја на големите градови, кои што во зима кога аерозагадувањето е голема, имаат ограничување за движење на возила со категорија под 5. Таа додава дека во земјава се неопходни мерки за замена на половните со нови возила, но и инвестиции во подобрување на јавниот превоз. Инаку, емисиите на стакленички гасови се причинител на климатските промени во глобални рамки, покачените температури на воздухот, природните непогоди со поплави и човечки жртви, долгите сушни периоди и зголеменото ниво на океаните во светот се последиците што сите ние ги чувствуваме. Поради ова, неопходно е во иднина да користиме што е можно повеќе јавен превоз низ градовите, да патуваме со воз и автобус наместо автомобил и авион во странство. Исто така, пешачењето и велосипедизмот се најдобрата опција не само за спречување на загадувањето, туку и за подобро здравје на вашето тело. Кога веќе сме кај животната средина, на 20. октомври во Скопје се одржа младинскиот самит за климатски промени. Младите луѓе на возраст од 15 до 24 години имаа шанса да зборуваат со повеќе представници на властите и на меѓународната заедница. На тој начин тие можеа да ги искажат своите ставови за овој проблем и да се запознаат со мерките кои се преземаат. Самитот е поддржан од УНИЦЕФ и финансиран од Шведската агенција за меѓународен развој. Партнери во оваа иницијатива, водена од младите, се и Амбасадата на Италија и Амбасадата на Обединетото Кралство како земја домакин на конференцијата за климатски промени COP 26 во Глазгов. Емисијата ја продолжуваме со извадоци од интервјуто на новинарите на Портал со познатиот тиктокер Мустафа Ахмет, кој живее во Скопје. По потекло, Мустафа е од Сомалија, но е роден во Норвешка, каде се образувал и одреден период работел за тамошна локална компанија. Потоа решил дека сака да патува низ Европа. Во Скопје стигнал пред 3 месеци и засега, како што вели, не планира да замина. Ле-ле-ле-ле-ле, ау, брате, што пратиш? Што пратиш? Во Македонија не велим р, велим р. Тој за кратко време стана многу популарен на TikTok, каде има над 16.000 следбеници и повеќе од 250.000 лајкови. I started with TikTok roughly like 2 months ago and it was just random. I just posted a random video of like a typical how it is to have a Macedonian girlfriend, basically, and that just went viral. And after that, I just kept doing it, and now every time I go to the streets, people recognize me on the street. Главно објавува видеа на кој за прв пат пробува храна типична за овие простори, но и објавува негови реакции на балканскиот менталитет. Мухамед веќе знае неколку зборови и фрази на македонски јазик, а почнал да учи зборови на албански. I even started to, learn some Macedonian words. So I can, for example, say јас зборам малку македонски. На крај на денешната епизода на Shortcut ви ја пренесуваме информацијата за отворањето на изложбата на плакати од претходните изданија на Скопскиот джез фестивал. Изложбата е поставена во Младинскиот културен центар, МКЦ, а се одржува по повод јубилеот 4 децении од Скопскиот джез фестивал. Директорот на фестивалот, Оливер Белопетар, рече дека фестивалот со неговите плакати е македонски бренд со убедливо најголем број награди на светските маркетиншки фестивали. Кураторот на изложбата, Небоша Гелевски Бане, посочи дека плакатите се поделени во 3 периоди. Аналоген графички дизајн, вториот во кој инспирација се музички инструменти и третиот период во кој преовладува минимализмот со асоциации на музиката. Тоа е се што ви подготвивме за денеска. Ако ви се допаднаа содржините, пишете ни во коментар, а ако не ви се допаднаа, сепак повторно пишете ни. Ако имате на ум тема за која сметате дека е важно да се известува, контактирајте наведнаш. Се гледаме следната недела во исто време, четврток 19 часот, а во меѓувреме информирајте се преку рубриката за млади ЦРЛЗ на вебсајтот на meta.mk. Чао, чао!